По големиот успех на Инферно, Дејан Пројковски повторно режира во Велешки театар. Вечерва пред премиера со мене гостин во вестите на ТВ24. Пројковски, некако се одомаќинивте во Велешкиот театар, за 2-3 месеца повторно режирате. Да, големиот режисер Љубимов еднаш има изјавено дека режисерот треба да работи таму каде што го сака публиката и ансамблот во театарот, така што мислам дека некако со Велешкиот театар взаемно некако се препознавме и на голема радост на публиката која што е на Инферно веќе 5-6 месеци доаѓа во огромен број од цела Македонија, така што мислам дека оваа представа дојде некако логично. Всушност, продолживме со работката, меѓутоа она што е интересно за оваа нова премиера е што создадовме потполно еден нов сценски јазик, една мултимедијална представа која што покрај врвната актерска екипа на вистина вклучува еден многу интересен спој на анимација, филмски јазик, каде што сцената буквално е претворена во филмско студио и мислам дека ќе понудиме на публиката уште едно интересно видување. Во представата нема струја за електричниот стол на бугарскиот писател Александар Секулов. Повторно соработувате со 20 актери кои во Инферно игра главна улога. Дали е тоа проверената екипа? А да, Исидор и Васил се всушност едни од најдобрите актери со кои што сум работел, највозбудливите, најпосветените, и секогаш како режисер е многу важно да режисерот да пронаоѓа режисери кои што се како Дон Кихот, тие сите во себе ја носат идејата дека со сцената, со убавината што ја создаваат, можат да го променат светот и да биде подборо место за живење. Што ќе гледа публиката, каква е оваа представа која вечерва ќе биде изведена нејзината премиера? Публиката ќе гледа една црна комедија на еден потполно современ и модерен театарски израз. Спојот на актерската игра во живо, на филмот и анимацијата, мислам дека создаваат едно посебно чувство кај гледачот, кога на моменти буквално ќе биде како да гледа филма, од друга страна ќе ги користиме сите алатки на театарот. Би рекол една многу модерна представа која што на многу интересен начин комуницира со гледачот, а од друга страна не подсетува за смислата на животот и на нашето постоење. 20 актери главни кои во оваа дуодрама вечера ќе се представат, тоа се Васил Зафирчев и Исидор Јовановски, исто така гости во вестите. Васко, прво со тебе, се уште се врели, би рекол, импресиите од Инферно и вашата игра, а еве повторно во комбинација во оваа нова представа? Па нема поголемо уживање за актерот кога работи со проверен партнер, со кој што мисли, чувствува и действува како едно. Ние имавме со Исидор среќа и Данти, и Вергили, а и овие ликови што ги играме во новата продукција, Джелатот и Осудениот на смрт, да се практично ликови кои се практично лице и опачина на една иста страна. Тоа се како еден човек. И за мене беше голем уживање работата на представата, соработката со Исидор, соработката со Дејан. Дејан е навистина несомнено и неслучено еден од водечките режисери не само во Македонија, туку и на Балканот. Првенствено затоа што има бескрена доверба во актерите со кои работи, но воедно дави бескрена креативна слобода. А тоа за секој актер е голем предизвик и голем уживање секогаш. Исидор Јовановски, те видовме повторно, морам да споменам, во извонредно издание во Инферно. Мислам дека тоа е твојата животна улога. Веднаш по Инферно доаѓа уште еден предизвик со истиот режисер. Како е да се работи во една ваква, би рекол, екипа која победу? Гениално. Морам да признам дека користиме еден неконвенционален пристап кон театарот, што многу ме радува. Истражуваме, бараме и користиме методи со кои театарот денес и времето што го носи денес бара и треба. Сакам да кажам дека екипата
која направивме оваа представа «Нема струја за електричниот стол» е феноменална, бидејќи создадовме еден заеднички јазик, што е многу битно за една екипа. Можам да кажам дека слободно дека се занимаваме со метафизика, што многу ме радува тоа. Многу ме радува тоа. Треба да сме многу, многу, многу внимателни и со голема радост ги поминуваме сите проби, на крај се радуваме како мали деца после секоја проба. Момци, јас ќе ве оставам уште неколку часа до премиерата, ви посакувам успешна премиера, а за сите љубители на театарот, уште еднаш вечерва во Велешкиот театар на сцената, нова премиера, повторно режира Дејан Пројковски, Васил Зафирчев и Сидор Јовановски во главна улога во представата «Нема струја за електричниот стол».